Добар ден на сите, почитувани колеги. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за безбедност на Советот на Општина Битола на 7.4.2022 година со почеток во 13 часот со следниот предлог на дневен ред. Иницијатива за поднесување на барање до Јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија за осветлување и сигнализација во тунелот и мостот на регионалниот пат А3, Европски коридор Е65. Ќе ве молам, кој е за вака предложениот дневен ред? Четири за. Дали имаме некаков предлог за дополнување? Не. Во тој случај ќе го замолам претставникот на советничката група на Левица, членот на Комисијата за безбедност, советникот Горан Велевски, да ја образложи иницијативата. Повелете. Благодарам, почитувана претседателке, почитувани присутни. Во контекст на безбедноста на граѓаните, значи, повеќе години се соочуваме со проблем кој не е осветлен мостот и тунелот над Битола на регионалниот пат А3 Е65. Сведоци сме на неколку тешки сообраќајни незгоди токму поради тоа што овој дел не е осветлен и нема патна сигнализација. Тунелот повеќе години на еден начин живеалиште, ако можам да наречам така, и на животни, односно коњи, кои се во сопственост на ромското население, и поради овие случаеви се предизвикувани неколку сообраќајни незгоди. Е, сега ние мислиме, како предлог наш за иницијативата за барање, доколку се осветли соодветно овој тунел и се постави патна сигнализација, значително би се намалил ризикот од секаков вид на опасност кој може да биде предизвикан како претходниот период. Исто така би се зголемила и видливоста со патната сигнализација, би се ограничила брзината и дополнителни патокази за опасност од можни препреки. Благодарам. Да, ви благодарам, колега. Дали имаме дискусија во поглед на образложението на иницијативата? Доколку нема, тогаш ја ставам иницијативата на гласање. Кој е за? Четири за. Со тоа што само ќе ги замолам службите во записникот да прецизираме точно до кој треба да се испрати барањето, дали до јавното претпријатие, иако сметам дека треба до јавното претпријатие, затоа што станува збор за тунели и мостови, или до Македонија пат. Благодарам. Со тоа ја затварам денешната седница на Комисијата за безбедност.